Благодарам, колега Велковски. Во делот каде што имате спомната процена на финансиските средства потребни за спроведување на законот и начинот на нивното обезбедување, како и податоци за тоа дали спроведувањето на законот повлекува материјални обврски за одредени субјекти, вели дека не повлекува. Истовремено, ако е тоа навистина така, тогаш на ова ќе одговореше заменикот министер, господинот Колемишевски, но за жал тој се воздржа од дискусија и сакавме да чуеме подобра и подлабока анализа на сето ова. Затоа што се вели тука дека за спроведувањето на законот за изменување не е потребно обезбедување на финансиски средства, ниту пак спроведувањето повлекува материјални обврски за одделните субјекти. Значи, господине Велковски, мислам дека треба детално да ги разгледаме сите закони и повелете, дебатирајте. Благодарам. Бидејќи е исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека општата расправа по предлогот